Светот е поле на борби. Сите ние се бориме за нешто. Се бориме за правда, се бориме за подобар свет. Се бориме за нашите предци, за нас и за нашите деца. Ние сме луѓе на 21-виот век. Имаме соништа, имаме идеи кои чекаат да бидат остварени. Не сме залудно фрлено семе. Нема да скапаме, само ни треба подршка. Треќа е да го работиш оно што го сакаш. Затоа седнете ги вашите деца и ветете. Ветете им дека нивната среќа и ваша среќа. Дозволете им да го работат оно што го сакаат. Ако сакаат да бидат чистачи, дозволете им. Ако сакаат да возат автобус, дозволете им. Глумци, пејачи, спортисти, дозволете им. Не ми ја пунете главата со тој балкански менталитет. Нема да се разведат, нема да се пропијат. Нивниот мозок ќе го работи оно што го сака. Ќе немаат време да мислат на кривите патишта. Доктори, политичари, попови, водители, инспектори, архитекти. Ако имаат идеи, не им ја менувајте судбината. Сите ние сме на овој свет затоа што имаме некаква мисија која чека да биде исполнета. Тие се самостојни и убаво е да знаат што сакаат да бидат. Сонот е реалност. Ако доволно многу сакаш, ќе се исполни. Младите со идеи, младите со цел, се иднината на оваа земја. Мајки, татковци, баби, дедовци, старатели, ова е апел до вас. Нека вашето дете биде среќно. Нека ве направи горд родител, нека ви докаже дека грешите ако му речете дека нема да успе. Сонот успева. Сонот е реалност. И вие некогаш сте сонували. Седете се.